18 часот ги следите вестите на Канал 5. Председателот на Собранието Талат Џафери ги распиша локалните избори што ќе се одржат на 15 октомври. Тој се надева дека кампањата и самите избори ќе поминат во фер и демократска атмосфера. Кампањата ќе трае 20 дена, во тој период Собранието ќе работи, но ќе нема пленарни седмици. Од Државната изборна комисија соопштија дека очекуваат актот од Собранието да им биде доставен, а потоа објавен во службен вестник, пошто течат роковите за предизборни активности. 15 октомври! Локалните избори распишани, републичкиот обвинител не разрешен. Во Собранието не е састан ниту предлог законот за употреба на јазиците. Председателот на Законодавниот дом Талат Џафери го потпише решението за локалните избори, кои што ќе се одржат на 15 октомври. Изборната кампања почнува на 21 септември. Од тога Собранието повторно ќе работи, но нема да има пленарни седници во текот на 20 дена од изборната кампања. Сепак, народните избраници уште месец и половина ќе имаат простор за дебата и работа. Спикерот Џафери вели кога нема да има пленарни седници, тогаш пратениците ќе се посветат на кампањата и собраниските седници нема да се злоупотребуваат за политички поени во изборната кампања. Апелирам до сите учесници во изборниот процес во периодот пред денот на изборите и на самиот ден на изборите да се однесуваат во согласност со уставот и законските одредби, а надлежните инструкции да обезбедат целиот изборен процес и самиот изборен ден да протечат во мирна, фер и демократска атмосфера, така како што заслужуваат почитуваните граѓани на Република Македонија. Државната изборна комисија знае дека се потпишани локалните избори. Сега чекаат документот да биде објавен во службен вестник за да одржат седница, на која би се усвоил календар роковникот со кој ќе бидат утврдени изборните активности и роковите, соопшти од ДИК. Во меѓувреме, партиите ВМРО, ДПМН, СДСМ и БЕСА ги очекуваат локалните избори, уверуваат дека се спремни за градоначалничка трка и очекуваат победи. Ние исто така очекуваме нашиот тим, кој што е создаден од извршниот комитет, секојдневно и навремено да се исполни својата задача за подготовка на програмата за настап на изборите на државно ниво и подготовка на сите програми на локално ниво согласно општинските специфики, кои што ги работиме заедно со потребите на граѓаните, кои што ги среќаваме на терен, и заедно со стручни лица од повеќе области кои што се важни за секоја локална самоуправа. Со победата на СДСМ на предстојните локални избори, започнатиот процес на реформи и ослободување ќе продолжи и на локално ниво. По промената на локалните власти, целосно ќе запре партизацијата и заробеноста на институциите на општинско ниво, што денес во голем број се заробени и партизирани од страна на ВМРО ДПМН. Граѓанската опција, предводена од СДСМ, носи нови вредности и нови придобивки. Но има еден спорен момент кој има врска со Државната изборна комисија. Вие сите знаете дека имаме член на Државната изборна комисија кој е спорен по својот легалитет и легитимитет, согласно последните парламентарни избори и согласно изборниот законник. Вие знаете дека 3 члена од Државната изборна комисија припаѓаат на политичките партии кои се во опозиција, и тоа 2 члена има најголемата политичка партија, конкретно во нашето собрание тоа е ВМРО ДПМН, и втора рангирана партија, значи во собранието е Движењето БЕС. Значи согласно овие законски одредби, овој член треба значи да му припаѓа на Движењето БЕС-а. Во текот на изборната кампања затворен е кругот за вработување во државните и јавните институции. Како Скопје ќе ги пречека Моринјо, Керик, Рамос, Зидан. Веќе се појави и странците, фановите на двата клуба, така да во секој случај ќе биде многу интересно. Од вечерва се отвара неутралната фан зона. Од утре се обраќаен режим. Само 2 дена до најголемиот спортски настан Суперкупот на УЕФА. Во Скопје утре доаѓаат светските звезди Моринјо, Рамос, Бензема, Зидан, Керик. Илјадници фудбалски фанови ќе ги наполнат угостителските објекти, а
само несреќните во живо ќе го гледаат надпреварот. За помалку од 1 час се отвора неутралната фан-зона на плоштадот Македонија. Што друго ќе им понуди градот на сите кои сакаат да уживаат во овој исклучително голем спортски настан? Игор Манасиевски е сограначалникот на Скопје Косе Трајановски. Игор, поведете. Скопје задутре ќе биде центарот на светските збиднувања. Се јавуваме директно од плоштадот Македонија. Ќе разговараме со градоначалникот на град Скопје Коце Трајановски. Господин Трајановски, освен овие африкански жештини, што друго Скопје планира да понуди во овој фокус кога ќе бидеме на интересот на светската јавност? Значи, како што рековте, градот Скопје на 8 август во вторник е домаќин на Суперкупот, на УЕФА Суперкупот. За таа цел можам да информирам јавноста дека градот Скопје е целосно подготвен за овој Суперкуп, кој ќе се одржи, како што кажавме, во вторник на 8 август, на кој што силите ќе ги одмерат Реал Мадрид и Манчестер Юнайтед. Тоа се двете најголеми, да би рекол ја, светски фудбалски екипи. А при тоа градот Скопје во изминатиот период преку своите јавни предпријатија активно работеше на исполнувањето на барањата и стандардите кои што ги постави УЕФА пред градот Скопје, за да би можело градот Скопје успешно да го организира дочека и да биде чист и среден градот за овој фудбалски спектакл, би рекол. Денеска во 17 часот очекувајте нова епизода од Делив. Керко, значи ти ја прифати неговата понуда. Толку не е лесно да одиш во друг град. Мајко, ние си во студенот Јахија зборувавме за условите. Ќе обезбеди дури место каде ќе живееме ние со Елиф. Не сакам да се разделиме. Ниту со баба ми, ниту со Инџи, со никого не сакам. Понекогаш размислам. Си велам гледаме некои новини тука на поста. Погрешно време ли доаѓа, бебе? И да повториме уште еднаш. Нова епизода од Делив ќе гледате денеска во 17 часот. Во понеделник, 7 август и во вторник на 8 август од 11 часот па се до 19 часот. При што навивачите си имат можност вечерва во 21 часот. Од каде излегува овие? Од Лига на шампиони и од Лига на Европа. Пушти ме! Чекај. Остави го детето, Еле. Ова жена го киднапираше моето дете. Што правиш? Чекай на него, помогне. Ама, ме доаѓа да чека. Сине, вистина ли е тоа што го слушна, Еле? Елиф е жива. Ќе се противете, ќе дојдете со нас до станица. Ама оставете ме мене, јас ништо не сторив, оставете ме. Ама пуштете ме, што вие? Видите зашто не сторив? А татко ти нека те бара сега. Се уште не знаеш што се ќе му се случи. Вечерва во 21 часот очекувајте новата епизода од омилената Елиф. Така да ќе има можност сите оние кои што се неутрални. Вечерва во 21 часот. Не може од секој да добие карта. Тука ќе може да се следи вака едно брукно да има спортски. Значи и да се соорганизира. Чечко полицајцо? И да се следи Суперкупот. Има и уште две фан зони. Да, значи покрај тоа има уште две фан зони кои што не ги организира градот, ги организира УЕФА. Едната фан зона е за навивачите на Манчестер Юнайтед и тие се и таа фан зона се наоѓа Денеска во 16:20. Кој го оставил бебето тук? Лете не ми е јасно, вообичаено само тие што ги познава вака. Од каде вие разбравте дека тоа е машко? Супер татко, втора епизода. Денеска од 17 часот. Скопското крале со плава боја
бојата на УЕФА, така да се е подготвено за одржувањето на овој наистина голем фудбалски спектакл кој што се одржува во Скопје. Ќе биде историски настан. Па мислам дека ќе биде историски настан. Очекуваме голем број на навивачи, голем број на посетители кои ќе дојдат овде во градот Скопје. Ќе се запознаат со градот Скопје. Значи ќе работат сите кафичи, ќе работат сите Имаме тука една места, секаш играме со Тони Васик горе. да речем многу туристи, кои што Право логика има и економски бенефит за градот Скопје. Благодарам за удостојено вести. Уважаеми гледачи, само